Какви се тие невештерски палавштини? Какво е тоа весело кикотење? Се знае како треба да се смее една вештерка, еве вака. Ајде да ја слушнем твојата најзлобна смеа. Ужас! Катастрофа! Стој! Ова е добро место за правење злобни работи. Тука ќе се сместиме. Значи, грње, мрње, цвеќиња во трње. Ајде сега ти. Ау! Ау, бљак! Што е ова? Што е ова? Рози, навистина. Ау, одвратни рози. Ах! Внимавај сега. Следната магија мора да успее. Тума, умба, румба, пеперка во бумбар. Ајде сега ти. Ау! Ау! Ау, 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 гра! Неспособна една! Од тебе никогаш нема да биде вистинска вештерка, никогаш! Одам да спијам, а ти да претвориш неколку животни во нешто гадно, ме слушаш? Дали ме слушаш? Или ќе те претворам јас тебе? Гра! Нема вие никому да бидете другари! Никому! Сега ќе видите вие! Боби, Боби, што ќе правиме сега? Овде има забрана за среќа. Зошто играте игри глупави? Аха. А што ѝ фали на сивата? Па мене ми е омилена боја сивата, а и од звуци најмногу ја сакам тишината. А што ќе ми е пролет? Тие одвратни цвеќиња на ливадата, тие вреваџиски птичишта на небото, тие окезени дечишта на полето, катастрофа, бљак, бљак, бљак. Одлично, одлично! Нека биде сивило уште три века. Човек мора да одмори, рад да дочека. А, доста, доста! Главата од тој ритам ми пука. Стори се лава жешко, да тропа да му е тешко. Не, не, не. Ау, тие игриви звуци, гордо пролетке никаде. Ау, проклети да сте.